Музеиците одори ово дрво со мотив на стара македонска архитектура го отсликуваат несекојдневниот талент на велешанецот Ташко Тошковски. Иако во подминати години започнал со изработување на мозаици, ништо не го одвојува од врвните мозаичари кои со години ја негуваат оваа техника. Создавањето слики од ореово дрво е техника која Тошковски од ден на ден се повеќе ја усовршува. Таа сама по себе е многу специфична и необична, за која е потребно време, но и силна уметничка волја. Дрво наоѓаме од природата. Мислам, случајно само дрво дорев, тоа работа. Зимам од мои пријатели ми носат и така на така. Оти знам се бавам со оваа уметност, оваа проблематика. И тие дрва кои ќе стасат кај мене, ја ги сушам од 2 до 2,5 години, како што се трупчиња и... После тоа ги сечам на 10 сантима или 5 сантима и уште најмал се 1, 2, 3 месеци доека не се сушат убаво. И после тие ги обработувам и сечиме на парчиња на 10 мм, 5 мм, 12, 15, зависи од сликата. Таа работа е многу мокротрпна. Треба многу време, треба многу, мислам, стрпение, затоа што самата работа, мислам, не е физички, не е умствено и ти изморува. Зависи од тежината на сликата и зависи од самата слика. Ја изработувам слики, например, од месец до 3 или 4 месеци. Една слика што имам изработувам, стара скопска чаршија, таа изработувам 4 месеци. Затоа беше малце по-голема, мислам, 70 беше, 70 на 85 сантима. И фактички самата тежина на стиката и ти отзима повише време. 2002 година беше почетна година во која Тошковски започна со изработка на мозаици од ореово дрво. До сега има изработено околу 30 на слики мозаици. Претежно во своите дела, мозаичарот ја представува старата велешка архитектура, која за него е многу специфична и интересна. Велешка архитектура, прво што изработи саат кулата, имаме изработено 2-3 агла, после куќата на Джинот, куќата на Васлагенов, Верешкиот, усари Конички сокак ја ми изработено, Адата, она што е стариот дел, ја ми изработено Ташкова воденица, така таа е мало мовче го ја ми изработено. Според мозаичарот, ореовото дрво е непогодно за изработка. Неговата еластичност допринесува од него да се прават на различни форми. Специфичноста на оваа техника допринесува многу мал дел од уметниците да се занимаваат со изработка на мозаици од дрво. Својата прва самостојна изложба тој имал во 2012 година во Скопје. За следната година своите дела да ги представи пред велешани во ликовниот салон. Сакав да поправам, 2012 година беше во Скопје, под дом на Арама. Таму првпат отворав изложба и јас бев задоволен за тоа што беше таа прва изложба. И бев задоволен. Имаше доста посетители од градот, доста уметници доаѓа да видат тоа на што. Афирмација немав, само ме покани телевизија си тоа да снима, ме покани на утринска програма. И дали тоа беше поголема афирмација, и афирмација за мене и за моите дела, и дојдоа и доста уметници, сака да видат што е тоа што изработи на дрвце од дорем. И ја бев многу благодарен на нив за тоа што ми дадоа и волја и елот за да ги изработувам и други стриги, за тоа што многу ми се допаднаа. Тоа е таа за таа изложба. Иначе 2013 година направив изложба во град Велес, во мојот град, мислам, и бев многу благодарен за тоа што многу луѓе врешани ме поддржаа исто така и ми дадоа волја за понатамошна работка. Тошковски своите дела ги изработува за своја душа. Вели дека овие мозаици не ги продава, затоа што се дел од неговиот живот. Секоја слика што изработувам, изработувам со љубов. И знаете, ако нешто, некоја слика се продаде, фактички кога да нешто ми, многу ми значи таа слика, кога дел од мене, некој го взима. Например, сакам да се вратам, некој хирург, кога ќе те осече некој дел, кога го немаш, така се остеке ми. Некоја слика која ќе ја продадам. Ете тоа. Иначе сликите ги правам за мене лично. Сега, ако сака некој кој се инцитира за да купи слика, тогаш би му дал се срце и би му продал. Своето знаење, вели тој, би го пренел на помладата популација, доколку има заинтересираност од нивна страна. Јас сум задоволен ако има некој да дојди кај мене. Ја у секое време ќе му покажам како ја изработувам ова. Мислам, како го изработувам ова, оваа уметност што
Ја мислам сакаме и помладата генерација да се занимава со ова за да продолжи за војнина, да имаат, да стварат повеќе дело него ја што ствара. Во моментов, Тошковски изработува мозаик кој го отсликува автентичниот распоред на велешките каскадни куки, кои гледани во вечерните часеви го прави Велес да изгледа како мал Париз. Љубовта кон цртањето Ташко Тошковски ја негово што од средношколските денови, а неговата прва слика мозаик била изработена со дрв со одорев и ситни камчиња.